Драги сограѓани, локалната власт во Ѓорче Петров, предводена од СДСМ и Александар Наумовски, се ближи на крајот на својот четиригодишен мандат. Соочени со незадоволството на граѓаните од нивната работа, како и од неповолните за нив резултати од анкетите, ги фаќа паника и сваќаат дека во октомври жестоко ќе бидат поразени. Граѓаните на Ѓорче Петров ја имаат донесено одлуката, а таа е промени. Во четиригодишниот мандат, кој СДСМ и Наумовски го преспаа, граѓаните може да се сетат само на седенките по локалните кафејани, купување луксузни автомобили, тампонирање на улици со надгробни плочи, забрана за сушење на алишта, неработа, ароганција, криминал и корупција. Па така во последните 4 години Ѓорче Петров стана општина каде што така нареченото корзо, кое е практично двор на имотот на градоначалникот Наумовски, е поскапо од двете боемски улици во Дебар Маало, а обична корпа за отпадоци се плаќа околу 100 евра. Денеска општина Ѓорче Петров е општина на дивоградби и висококатници, комплетно узурпирана од урбаната мафија. Општина задолжена со милиони евра, превработена со партиски војници на СДСМ и роднини и кумашиња на Наумовски. Тоа мора да се промени. Ѓорче Петров конечно треба да тргне по патот на динамично развивање, која ќе ја приближи кон другите поразвиени општини во градот Скопје. ВМРО-ДПМНЕ ќе понуди нов, модерен и урбан концепт за Ѓорче Петров, предводен од енергични, квалитетни и неискомпромитирани ликови. ВМРО-ДПМНЕ ќе биде победник на локалните избори во Ѓорче Петров и заедно со граѓаните секој ден во текот на четиригодишниот мандат ќе ја развива општината. Ви благодарам.